Ми се допаѓа овој начин на претставување на факултетите, има поголема можност да учениците да можат да видат што нуди универзитетот. Инаку јас сум поранешен студент на УДД, да. Филолошки факултет, катедрата за македонски јазик и книжевност. Која е вашата намера? Кај сакате? Машински факултет. На машински. Имате ли доволно информации што ви нуди машинскиот факултет и што одлучува каде ќе се запишете, дали на УГД, дали на некој друг факултет? Што е тоа што може да одлучи најмногу? Сега уште ништо немаме одлучено. Идеме тук да се Да се информирате. Да, да се информираме дека може да се запишеме. Тешко ли е за еден млад човек да одлучи кај да се запише? Не. Не. Секој што има желба тоа што сакат, тоа ќе се запише, нема да се запише тоа што го не. Имам јас одлука да се запишам на педагошки факултет. Бе, да имаш информација од некој колега, колешка? Мајка ми, од мајка ми. Така. И значи имаш намера на педагошки факултет. Вие? Јас за моден дизајнер. Таа ми е струката. Технички, така. Да. И сакам на таа струка да си продолжам. Ти го препорача некој факултетот или? Не, значи од маленка си го сакам тоа и сакам да си продолжам. Денешниот ден за нас е од големо значење, затоа што ние како студенти денес можеме да оствариме комуникација со многобројните компании кои што се денес овде со нас. Исто така е од големо значење затоа што и средношколците имаат можност да се запознаат со можностите кои што ги нуди УГД. И денес можеме да се запознаеме со доста претставници од компаниите кои се тука, а исто така е битен и за средношколците, бидејќи тие може да се запознаат со доста можности кои ги нуди УГД, а исто така и да се запознаат со нашите лични искуства кои ги стекнавме додека студираме.